Размислувај надвор од кутијата. Како се трошат народните пари? Само 12 денари од 100 денари ваши уплатени даноци се трошат на градење патишта, железници, купување опрема во здравството и други капитални инвестиции. 88 денари се трошат за тековни потреби. Од нив, 13 денари за плати на јавната администрација, 22 денари за стоки и услуги на јавната администрација, 33 денари за социјални трансфери, од кои 27 денари за трансфери за пензии, 4 денари за социјална помош, 1 денар за здравствени услуги и 1 денар за поттикнување на вработувањето. Јавниот долг во последните шест години се дуплираше. 3 денари од вашата стотка одат за камати на долговите. Тоа е исто колку и трошењата во здравството и двојно повеќе од трошењата во предшколско и основно образование. Јавната дебата во голема мера аргументира дека не само брзината, туку и моменталното ниво на јавниот долг веќе ја загрозува одржливоста на јавните финансии. Тоа ја поткопа и одговорноста на носителите на политиките пред граѓаните и јавноста за управувањето со јавните пари и придонесе фискалната транспарентност да забележи значајно влошување. Оттука, темата за фискалната одговорност, одржливост и транспарентност доби интензитет во последните неколку години.